Денеска смеам да потрошам само 300 денари и морам да преживеам на 24 часа. Затоа остани до крај да видиш дали јас успеав. И здраво на сите и добре дојдовте во ново видео. Како што видовте на почетокот од видеото и видовте дека денеска ќе преживуваме со 300 денари во Македонија. Затоа што цените се прескапи и не знам дали ќе успееме, али ајде да пробаме. Како што гледаме, сатот е 10:37 и јас ќе одам сега до маркет нешто за доручек да купам и фала Богу денеска порано станав, зашто секој пат во 2 станувам, ама за видеово станав порано. Та да ќе биде интересен, ем ќе преживуваме, ем влогче, ем све ќе биде со видеото. Та да, ајде да се облечам, заш уште по пижами сум. Ја се облеков, ги зев клучоите од колата, значи гледајте, за ова се нервирам, а не знам кај терам искрено, еј. Ја, ги земам клучоите и не знам, бе, батуш, кај одам, еј. Че, а, новчаника требаше да земам, сега ми текна. Ова не го поправив уште. Кои се сега? Значи, ставаме кајш. Секоја безбедност и наука и психија се добива од кајшот. Секоја безбедност и наука и психија се добива од кајшот. Пред да се оди во продавница, како се вика парфемот, swim with you absolutely. Absolutely with me. Ајде, уве. Уп! Bluetooth mode. Bluetooth mode, ова уште работи, само што е скршен, ама ако ме нема гајле. Јас заборавив да возеј, а, добро, ставаме реверс, е така. Еј. Некако е топло, е, некако е топло, јас се сварив. Сега ќе му свириме на некој рандом, е, примерно овој. Сега и на таксистов ќе га. А, овој од Охрид. Ева. Виде што ми направи! Во мене идеш, еј, ова го снимав! Значи, чекај сега, треба право да ние. Од ваму немаме, таа да мојма се приклучиме. Како бе, мој, нека ти ја зафркнит работата од сабајле. Ао, имат, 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 без гајле. А, па, ај ќе влезам па вака подолу. Е, овде вака, до ова, до Белава. Океј, влеговме ние натре. Абе, све ова почна видео, ама, но ја, мислам, не сум спремен, мислам, не со пари, туку не знам што да радам, значи, така, не зеа од овие, да. Ајде да разгледам шо имат, па ќе видам што да купа за ефтино. Луѓе, сега од сабајле да земам нешто благо да дадам, ама ова е 90 денари, овие три, и се одлучив ќе земам јас од ова. Овие ти се 32. Ќе земам едно вакво и кросан нешто, за поефтино поминам, иначе ова е скапо, е 90 денари. Што се дешава, море, и кросан 1,38. Добро, најдов по 14. Ја, овие се убави. Ќе земам едно ова и едно ова. Ев, ќе земам кросани, ова млеко цело. Шо, па ќе поминам за сабајле, е убаво, шо. Да не е сега солено, солено. Мора ти благо. Хп, ќе му удреше вратата. Тоа се пазареше, се пазареше. Абе, многу бе скапо, еј. 46 денари еден кросан и чоколадно млекце. Така да, слаб сум математика, ама ќе зачинам во едитот, таа да нас ни остане веќе уште 250 и, добро, ова патна. 250, ај тие денари не ги рачунам, ама и тие се вредни, ама ајде, уште 250 денари ни остане. Мислам дека ќе преживееме. Абе, шо е бе со ова? Мислам дека сум скромен дечко и мене ми се доволни. Пак ова фучи. Ба ти доста! Еј, го искривив овој. Еј, бре. А, у кола иде за не. Чекај бе, пријател. Чекај, чекај, сега, да. О, стариот Мерцедес. О, не можам ја да излезам од овде. А, фала, камиони. Bluetooth. Пак падна она. Да спадниш, да се искршиш. Ебо! Ај сега да праваме, леле, пукнав колку е топло надвор, значи ќе мора да седнам нешто на плажа денеска. Времево ме умалакса, само што излегов надвор, еј. А јас сум во Струга, ја везеро. Свака ви част, вие што живеете во Скопје, Битола, Кичево, што немате плажа едноставно. Мислам, добро, можете базен да купите. Па живи се, не, еј! Ајде име баш за 40 денари што добивате, кој квалитет и кој вкус. Многу малце, од средина почнува, не завршува. Не, што сакаш за 30 денари? Овако кајмак. Не, не. А, да. А, ме боли стомак, зато не се прејадвите, го лапнав наеднаш кросанот, ама стомаков сега ме боли, сега, абе, не може да. О, едвај станав, не знам, жими се, значи, толку се на брзина дека го изјав, не можев да станам. Иначе што вика, значи, че малце овде ми е хаос, а оваа тастатура, за жал, ми се расипа. Значи, јас кликам С, то ми се уклучува К, јас ќе кликнам З, то ми се уклучува У, јас ќе стигнам Space, то ми се уклучува Escape, та да, ова се расипа, за жал. Сега користам од братучед ми, мислам, дур не купам. Ајде да поиграм нешто GTA 5, значи, така дур лежа на плажа, не можам да одам настина. Еј, столицава падна, еј. Викрени се, ути. Интересна тастатура, 100%-на, ама чекај ова. Ау. Е, вака. Ова е интересно што е за крепење вака. И така сум изнервиран, кај е GTA 5, кај е? Палија! Палија, сега ќе одам ќе опервам човек на GTA 5. Океј, одам се да палам лајв на TikTok, heads_, кој сака нека ме запрати и да не пропушта лајвови вака денски, кога ќе пуштаме. Луѓе, времево е пред заврвење. Значи, како што гледате, облаци идете роскат, ама јас одлучив да одам на плажата, да си ја земав ранецот пешкирот, леле, сонцево ме уби, не можам да гледам. Та да, се уште имаме 253 денари, та да, уј, што помина бе. Не знам, али мислам дека 250 денари имаме, та да уште не ми се ајд, ако ќе дојдеме на плажа, треба да одиме да ручаме. Та да ќе имаме нешто, ќе најме. Палиме моторов, гледајте сега. Стигнавме ние на плажа, го ставивме моторот, че се клучот да оставиме во овај. Почна да врни, таа да ние бегаме, заш ќе ни удри. Ние ме фати невреме, едва ја одам дома, видите. Фати огромен ветар, дувац. Едва ја одам за дома, видите, црни облаци. Се слушаме дома! Океј, јас се истуширав, таа да мој некој сега ќе рече као, "What the fuck, идеш на плажа и пак се тушираш?" Па нормално, бе, брат, водата на плажа, мислиш, чиста е? Па не е чиста, шо? Затоа мислам, мора. Грми, грми, бегај побрзо. Јо, од доручекот помина доста време, таа да сега е сатот 3:40. Таа да сега за ручек ќе ајме, да не трошиме многу пари, затоа што сакам за вечера да купам нешто јако. Таа да се за сега ќе купам една супа, затоа што таа е ефтина. И ни остануваат уште 200 денари, ако земеме, затоа што супата колку е, 38, а јас имам уште 205, таа да ќе има јака вечера за тие пари, ќе те многу јако ќе направиме. Така да, ништо има ако не по супа, ајде. Луѓе, затоа што врнит, мислам не врнит, ама при крај за врнење и дуват, многу ќе одам со колава, не одам со моторо нич. Знаеш, се опремав јако, а. Праќаме рикверст, само да собера некој. До, пак влегов шмуње. А, убаво е, врти, шо. Е, удрив нешто. Луѓе, дали се сеќавате на ова видео? Сите да купите мотор, да ги продајте сите коли, мотори ја купите. Е, сега го сменив мислењето и сакам да кажам дека сите мотори да ги продајте, сите мотори да ги продајте, кола да купите, кола да купите, дека, види, надвор е невреме, дуват, а јас сум овдека, види, охо. Значи, сум оптегнат и немам гајле, ме разбирате? И сепак пак бев во право, видите, значи, почна да роскоти, то убо да врнети, убо шо не ојдов со моторот. А гледате вака, значи, абе, сите мотори да ги продајте најозбилно од еден до последен, све да продајте. Види кола, значи, тој се уживаш, надвор си врни, тебе ти е топло, абе, убајни. Почна и ова да грми, види, се гасни, се пали таа да кола, немаме, ајде излези. Уф, какви облаци, идете. Така лошо ќе заврнит, а бре. 25. Охо, уште поевтино, браво. Мој джиджи. Ај, гледа, ќе земевме супата, да колку беше, 25 денари, ја па ја, многу убаво поминав, бе, значи, заврна, значи, надвор грми тоа, добро, ова престана. Требаше да одам со моторот, не појдов, ама видите, значи, стварно заврна добар дожд, значи, не тролав. Надвор убаво си грми, таа да еве ја супава отворивме, абе да ја пробам ја, мора, тако не ја пробам ја. Да ја туриме супа, само да стане кламан. Леле, ама за вечера шо иде многу јако. На време. И како грми, леле. А, време е да го пробаме. Иначе не, стабилизирај се. Може и та. Иначе, ако не се изгора ја во снимање и во јадење, ај сега сум озбилен. Илу. Го изедов цел танџир, таа да повеќе не можам, ова што остана цело, ќе го изедам друг пат, таа да не можам, стварно. Таа да сега ќе одам малце на компјутер, затоа што надвор врни и не можам да излезам и ќе излезам кон 7 за вечера, таа да не ве лажам, сериозно ништо не сум јаден, значи од сабајле благото и сега супава. И да видим, као сам да тестирам дали навистина може со 300 денари, ама мислам дека може. Дојдов малце во собава да полежам, затоа што нема што да правам, како што гледате надвор врни, грми, значи не можеш врата да отвориш, истур вид. И као, ќе влезам нешто. На GTA 5 сега ќе мамам луѓе со секири. О, леле, гледачи, јас сум се успел малце, значи, во 5:40 легнав и сега е 7:44. Дојде време и за вечера, значи, од уморност, значи, као, играв малце на компјутер, ми се здосади, барав Alt F4 и реков, дај да погледам TikTok и така сум заспал на некој TikTok, ана, да, валда 2 сати сум спиел колку толку. Така да, ништо, да се спремам и да ојме да јајме нешто, значи, ќе откријам, значи, ќе јадам во Струга. А не знам што зборам, се станав од спиењето, ајде да се расварам и се гледаме. Го оставив моторот, кај цигата идет по мене, таа да сега име в ресторан, да, мислам, не е ресторан, фаст фуд, као брза храна, таа тука ми е една минута и ќе ајме таму, мислам, доста беше дома готвење, се, мислам, за 200 денари ќе си уживаме сами, шо? Зевме хамбургеров и сега име кај моторон. Луѓе, стигнавме во парков да јајме хамбургер, значи за 150 денари секите што добивме, ама мислам дека ќе ни се приклучи некој. Ела бе, бамбус. Ставаме телефонот овде. Значи, ако сте турист, ако идете во Струга, мора да го посетите она сендвичара Пик Пантер, реално најдобри ствари имат. Така да, мислам, не е спонзорирано видео, ама кажувам тоа што е, значи, стварно име најдобри. Ама сега ова ме гледате ја. Ќе ти дам, само не ме напад. Ова за 150 денари, можете само да сонвите негде. И огромна е, шарска дури, еј, види. Значи, бегај бе, кај е? И да не ми идеш повеќе. Пак ми идеш, ме нападни ти. Најбитно е вкусов да му го пробате, кога ќе го пробате, жими една баќа таму секој ден ќе сте. Значи, јади, јади, не може да дојде, значи, сега ќе му уште еден ќе купам, мора. И тоа е тоа, луѓе, од денешно видовте, видовте дека со 300 денари успеавме да преживееме и тоа бомба се најадовме. Се добро, сабајлето, шо бисквити шо јадевме, кросан уствари. Добро, тоа супа, али ете, за вечера битно се најадовме. А, ако ви се допадна ова видео, ставите лајк и да пробаме 200 лајкови нова видео. Да, да се гледаме ние во наредно видео. Чао!